Директорката на Средното стручно општинско училиште „Коле Неделковски“ во Велес, Весна Стојанова Богоевска, во интервју за Здравкин ги објасни карактеристиките на дуалното образование во ова училиште. Во продолжение, дел од нејзината изјава. Коле Неделковски уште пред две години го започна процесот на дуалното образование. Ние тогаш бевме една од осумте училишта во нашата држава каде што започна процесот на спроведување на дуалното образование, кое што можам да кажам со гордост дека веќе втора година се спроведува. Учениците од нашето училиште, благодарение на договорите кои што ги имаме потпишано со нашите социјални партнери, тоа се Маркарт и Брако, својата практична настава ја изведуваат токму во производствените капацитети на овие две фирми. При тоа, самите ученици се запознаваат не само со производствениот процес кој што постои таму, туку се запознаваат и со она што значи вистинска атмосфера во производството, затоа што е многу поразлично од она што претходно го виделе. Дуалното образование и оваа година ќе продолжи во нашето училиште, повторно преку оној профил кој што го имаме, техничар за производно машинство, кој што е доста баран на пазарот на трудот. Морам да напоменам дека како училиште не се задржуваме само со овие два социјални партнери, туку имаме и голем број на фирми со кои што имаме склучено и ќе склучиме договори.